Бобан Апостолов е млад музичар од Тетово кој се заинтересирал за музиката уште од мали нозе. Од 2014 година започнува со создавање авторска музика. Учествувал во музичкото шоу Македонски идол, каде што стигнал до третиот круг. Бил дел и од М2 шоуто, а пеел и на Охридскиот фестивал Канео Фест, каде што ја освоил наградата за најдобар дебитант. Па првиот интерес го пројавив, се вика, она, го открив мојот талент неодамнешната 2004, значи, тогај почнав да се занимавам, она, со музика, значи, тогај моите дедовци, чичковци, значи, научеа како помал на хармоника, значи, да, она, се вика, на клавир да учам, да свирам, да пеам. Значи, тогај пројавив интерес, што се вика, она, во 2010-та, која и ја првиот обид ми беше за пеење на Македонскиот идол. Вели дека повеќе му лежи забавната музика, но некогаш се занимава и со традиционална етно музика. Соработувал со неколку музички имиња од македонската сцена. Има изработено и видеоспот заедно со тетовскиот музичар Милан Миланов. Милан Коса се погрижи, значи, за аранжманот и музиката, значи, текстот е на мене. Па соработувано имам со исто така нашиот познат пејач Маријан Станковски, значи, исто тоа ЦД оди во радиото наше, телевизија КИС, значи, тоа е народни песни, има изворни кои тамо свирам и пеам, значи, со него вокали. Бобан Апостолов во иднина планира да продолжи со создавање авторска музика и промоција на она што го работи. Наскоро се надева на промоција на албум и повеќе видеозаписи.